За еден месец, три нови имиња се запишава во регистерот на партиите. Сите три се парламентарни, значи или се основани или во нив членуваат пратеници албанци. Синоќа пратеникот Скендале Џепи Зејд ги оствари најавите и свечено го објави настанокот на Народното движење. Тој седна на председателското столче на новата партија. Чувствува потенцијал да го промени светот. Бог не ја менува состојбата на луѓето, додека луѓето не ја сменат нивната состојба. Инспирирани од изреките на нашите предци дека патриотизмот и љубовта кон татковината се карактеристики на луѓето кои сакаат да го променат општеството, мора да бидеме пример. Денеска со гордост и достоинство велам дека ова тело, оваа група ќе го промени светот затоа што тоа е најдобриот пример што секој може да го има. Зејд стана пратеник на последните избори од листата на Алтернатива. Партијата ја напушти лани во јуни незадоволен што не добил можност за реализација на своите идеи. Од тогаш делуваше како независен пратеник. Пред еден месец партија регистрираа поранешниот подпредседател на БСЕ и екс-министер за земјоделство Ријанит Ходжа и огнениот Изет Меджити, кој не успеа да издействува внатрепартиски отчет на министрите од ДУИ. Аналитичарот Сефер Селими смета дека овој голем интерес за формирање партија и кај албанците се должи на лични мотиви на поединци. Фактот дека сега се парламентарни политички партии поради тоа што мандатите ги имат добиено од предходните избори, тоа не значи дека сепак ќе бидат парламентарни политички партии во наредните избори. Ова фрагментација на политичкиот спектар кај албанците претежно е предводен од лични и кариеристички идеали од самите луѓе кои се стават на чело на овие политички партии. Сега во собранието има 8 партии на албанците. Селими смета дека на владеачкиот блок составен од ДУИ, Алијанса и ДПА, најсериозен предизвикувач му е опозицијскиот блок, во кој се обединија Демократското движење на Меджити, Беса на Касами и Алтернатива на Гаши.